Убар ден, пладневни, ви сте на канал Плюс Телевизија. Еве ги настаните на динот. Од петте експресни патишта кои ќе се градат идната година, два се во источниот регион. Експресно поврзување на Штип со Радовиш и Кочани. Решени половина од барањата за легализација на диво изградени објекти во Штип, пролонгиран рокот за доставување на геодетски елаборати. Во Брисел се зајакнати антитерористичките мерки, уапсени се 16 лица, продолжува воредната состојба од највисоко ниво во Брисел. Пет нови модерни експресни патишта ќе се градат до година. Нивната изградба ќе чини околу 300 милиони евра. На истокот планирани се експресни патишта од Штип до Кочани и од Штип до Радовиш, а вакви поврзувања ќе има и на релација Ранковце-Крива Паланка, Градско Прилеп и Охрид-Пештани. Кога велам пет експресни патишта, мислам на патишта со 4 ленти, кои што ќе бидат со стандарди како за автопат, во смисла на степенот на кривините или степенот на нагорници и удолници. Значи, има таму правила до колку може да бидат, не смеат да бидат преостри, правила што се за автопат. Значи, со такви правила како за автопат, се градат со 4 ленти и доколку во иднина има потреба да се прошират, со по уште една лента од двете страни, тогаш би прераснале и во автопат, и тоа би било во момент кога би имало голем број на возила, заради кои што би имало потреба од прошување. Вкупниот број на примени барања за утврдување правен статус на бесправно изградени објекти во Општина Штип изнесува 10424 барања. Вкупниот број на решени предмети по барања за утврдување правен статус заклучно со 1 ноември изнесува 5362 предмети. Вкупниот број на предмети со која е утврден правен статус на бесправно изградени објекти, односно позитивно решени, изнесува 5274, додека негативно решение има за 88 предмети. Владата го пролонгира рокот за докомплетирање на барањата за легализација до крајот на идната година. Од денес до 30 ноември ќе се врши боево стрелање на воениот полигон Криволак. Од оваа причина, командата на Криволак и СВР Штип апелира до жителите на населените места кои гравитираат околу полигонот да не се движат близу воениот полигон до крајот на месецот. Стрелиштата кои ќе се врши стрелање ќе биде видно обележани согласно законските прописи на Арама, но останува и апелот за крајна внимателност од страна на местното население. На крајот овој дел навестите информација за возачите. Од утринава сообраќајот на патиштата низ Македонија се одвива без забрани, но по влажни коловози. На возачите им се препорачува внимателно возање, прилагодена брзина на движење и почитување на поставината сообраќајна сигнализација. Посебно внимание е потребно на делниците кои минуваат низ клисурите и засиците, особено на патните правци Катланово, Велес, Маврово, Дибар, Струга, Демир Капија, Удово, Кочани, Делчево и Виница, Берово, каде е можна почеста појава на одрони. Без оглед на временските услови, подсетување дека на сила е законската обврска за задолжително поднесување на зимска опрема во возилата. Бегалските безбедностни сили синоќа спроведоа голема антитерористичка операција во Брисел и уапсија 16 лица. Властите побараа од јавноста да не известува на социјалните мрежи за движењето на полицијата. Полицијата уапси 16 лица за време на низа антитерористички рации во Белгија, рече јавниот обвинител во земјата. Еден од осумничените бил ранет. Сепак, бегалските сили не успеа да го најдат Салах Абдеслам, еден од главните осумничени за терористичките напади на 13 ноември во Париз, за кој се верува дека е на слобода во Белгија.
Најмалку 16 лица се повредени во вооружена присметка во Њу Орлеан за време на снимање на музички спот. Присметката се случила меѓу две банди во паркот Бани Френд Плейграунд, каде што во моментот имало стотина луѓе. Пукањето започнало откако полицијата побарала од насобраните да се разотидат, бидејќи собирот не бил дозволен, пошто вооружените банди почнале да пукаат во толпата. Сад наскоро испраќаат припадници на специјалните сили во Сирија. Според специјалниот пратеник на американскиот председател во меѓународната коалиција пред Меград, се работи за десетина специјалци кои администрацијата на Обама веди дека ќе ги испрати и кои во Сирија ќе стасат многу брзо. Според одлуката на Обама од минатиот месец, специјалците чиј број нема да надмине над 50 ќе бидат распоредени во Сирија, но не да учествуваат во борбите, туку во улога на советници и координатори. Ова е прво официјално распоредување на американски сили на терен во Сирија од формирањето на меѓународната коалиција против исламска држава. Македонскиот шампион Вардар вчера изгуби од шампионот на Европа Барселона со минимални два разлика, од 25-27, пред 6.000-ната публика во спортскиот центар Јане Сандански во Скопје. На полувремето Вардаровите играчи имаа предност од 3 разлика, но сепак при крајот на надпреварот не искористија угледни шанси и европскиот шампион го искористи тоа. На ефикасен овој дуел беше играчот на Барселона, мароканецот Вајл Жилу, кој постигна 8 погодоци. Овој Борас на Вардар го оддалечи од првата позиција, но може тоа да го поправи до крајот на групната фаза, во која преостануваат уште 4 надпревари. Следниот надпревар е на 28 ноември со полскиот шампион Киелце на гостински терен. Ова е се во вестите на Канал Плюс телевизија. Повеќе за денешните случувања гледајте во дневникот во 16:30. Пријатно.